Синоќ ја пред очите на наш гледач се случи овој неред пред контейнери кај некогашниот маркет Туш. Се обидел да интервенира, но подоцна се пишманил бидејќи креаторот на нередот бил агресивен. Утринава, снаодлив моторџија се паркирал точно до пешачкиот премин кај познатиот каменик мост во Штип, оставајќи го моторот на топлите сончеви зраци. Ова се само два од многуте примери кои се издвоени за денес за рубриката «Има ли смисла?».